Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Во денешната епизода ви го представуваме родното село на Кале Шања, селото Старавина. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. Возејќи од Битола кон Новаци, минувајќи низ селата Маково и Рапеш, како и низ преубавите предели на Битолско Мариово, стигнавме до влезот на селото Старавина. Старавина е надалеку позната и по приказната за Кале Шања, една од најубавите моми во Мариово, македонска девојка со силна волја и решителност по цена на својот живот да не се предаде на прилепскиот кадија. Ја посетивме куќата на Кале Шања, ѕидана од камен и бела земја со карактеристична градба за Мариовскиот крај. Старата куќа е обновена пред некоја година и е отворен музеј во спомен на Кале Шања. Кале Шања била заробена на подмолен начин од османлиите и однесена во куќата на кадијата. Храбрата девојка успеала да се спротистави, да издржи да не ја промени својата вера и да не се омажи за кадијата. Набрзо била спасена од нејзиното момче Стојан и храбрите жители на Мариово. Легендата за Кале Шања и нејзината храброст и истрајност во својата вера е овековечена во истоимениот безвремен роман на Стале Попов. Селото Старавина се простира на северните падини на планината Нидже, ридско-планинско село на надморска височина од 850 метри. Според старото предание, некогаш на овој простор имало застапено многу винова лоза и се произведувало вино во големи количини. Местото било познато по изобилство на квалитетни и стари вина, од каде и потекнува името Стари вина, Старавина. Некогаш во селото имало над 800 жители и преку 120 куќи, но денес во Старавина живеат само 7 постојани жители. Празни трошни домови го запоседнале крајов. Не пречекаа многу разнишени ѕидови, паднати кровови и чардаци, полуразрушени, затворени дрвени порти со зарѓани катанци. Крчмата затворена, улиците празни, тек тук по некое куќе соопашот мрда постојано, радосно што гледа луѓе. Но има и сочувани стари куќи на грижливи домаќини, сопственици кои не дозволиле забот на времето да им наштети на нивните стари традиционални селски куќи. Сепак, денес на прсти се бројат куќите од чии оџаци се гледа чад. Автентична стара мариовска архитектура, куќи градени од кал и камен, некои од нив стари и по 100 години. Под Старавина на 10 минути пешачење низ живописна природа, стигнавме до Градишка река, која извира на планината Козјак, минува низ мариовските села Градешница, Зович и Старавина и се влева во Црна река.
Прошетавме по селска патека која не одведе до големото 8-годишно основно училиште, изградено во 1950 година, во кое некогаш учеле ученици од Старавина и околните градешница, Будимирци, Зович и Груниште. Во училиштето Борис Кидрич во Старавина се школувале од 1 до 8 оделение околу 500 ученици. За жал, денес основното училиште представува напуштена руина, полураспаднат објект за кој никој повеќе не води грижа. Старавина некогаш била општина во чии рамки влегувале повеќе мариовски села од околината. Во селото имала општинска зграда, амбуланта, селска кооперација. Во Старавина функционирала караула во која бил сместен и воениот штаб. Во непосредна близина на селото се наоѓа тврдината Пешта, населба и некропола од римско и доцно античко време. За време на отоманското владење, тврдината била користена како засолниште на востаниците во борбите со многобројниот непријател. Денес оваа тврдина е разрушена во голема мера поради бомбардирањето во текот на Првата светска војна. Високо пред селото се наоѓаат манастирите Свети Атанасий и Христово Преображение. Свети Атанасий потекнува од 1860 година. Веднаш до манастирската црква се градат нови конаци. Преубава е местоположбата на манастирот, од каде како на дланка се гледа целото Мариово. Главна селска црква е црквата Успение на Пресвета Богородица. Изградена е во 1860 година. Разрушена во текот на Првата светска војна, обновена е по војната како и целото село. На влезот на селото се наоѓа така наречената Горна црква, која била изградена како еден вид на костурница во која би биле собрани посмртните остатоци на војниците од Првата светска војна. Овој објект никогаш не бил целосно завршен. Старавина се наоѓала на линијата на фронтот во текот на Првата светска војна. Населението тогаш било раселено од безбедносни причини. Кога луѓето се вратиле назад во Старавина, морале своите разрушени домови да ги градат од темел, бидејќи целото село било разрушено. Преубавата природа на Мариовскиот крај, еколошки чистата средина и остриот планински воздух, автентичната архитектура во Старавина, легендата за Кале Шања и истрајноста на македонскиот народ низ вековите, се одлична причина да го посетите убавото село Старавина и да уживате во убавините на Мариово. Ја напуштаме Старавина со восхит од убавините на природата на Мариово. Посакуваме еден ден да се врати животот во овој крај, да се врати детскиот жагор и смеа, да слушнеме тапан што означува македонска свадба, да започне нов живот, живот врз старите огништа во преубавото Мариово. Довидување до следното видео, а до тогаш уживајте во нашите претходни видеа.